Долговите од основниот буџет на општина Виница се намалени за една четвртина, со што е подмирен поголем дел од обврските кон доверителите што се создавале во изминатите години. Во отчетот за работењето на локалната власт во изминатите осум месеци, што градоначалникот на Виница Ивица Димитров го презентираше на неодамнешната свечена седница на Советот, рече дека преземените мерки за економичност во работењето за краток период дале позитивни резултати. Поддршка за тоа е добиена и од Општинскиот совет. Наследивме буџет на општина Виница со вкупен долг од 96,7 милиони денари, каде што основниот долг беше 40 милиони денари, моментално го намаливме за 10 милиони денари, додека вкупниот долг е намален за 15 милиони денари. Што значи дека се трудиме да работиме домаќински и одговорно. Пред се морам да кажам, тоа е со помош на вас, советниците, меѓутоа, доколку работиме сите домаќински, се надевам дека долгот во изминатите години ќе се намали што е можно помалку. Морам да истакнам дека за овој период од осум месеци, општина Виница, сите заедно, јас како градоначалник, вие како советници, обезбедивме средства некаде околу 203 милиони денари. Градоначалникот Димитров истакна дека во периодот додека новата локална власт управува со општината, најзначајни вложувања се направени за реконструкција и доизградба на водоводната и канализациската мрежа, за проширување на филтер станицата за вода, како и за изградба на улици во градот и во населените места. Кофинансирање со средства од општинскиот буџет е обезбедено за изградба на новата училишна спортска сала, за стипендирање на 22 студенти, како и за поддршка на потребите во социјалната заштита и во културата. Намалувањето на задолженоста на општината, според него, е главен приоритет во работењето, па според досегашната динамика може да се очекува оти основниот долг ќе се расчисти во наредниот едногодишен период.